Ко од пасивниот напад има уште многу, односно уште 2-3 додавања. Шундовски напомена дека до сега судиите никогаш не одземале на пасивен напад во овој надпревар. Крената раката на судиите уште 30 секунди. Мојсовски бие, мислам дека ова веќе беше и пребрзо. 30-25 секунди, прост шеста одбрана. Мора да одбраниме Зорман. Скубе. О, освои сега Лазаров, но судиите ги враќа словенците во напад. 14-13 секунди до крајот. Зорман. Доленец, Зорман, мораме прекршок да направиме. Скубе. И нема гол, Македонија е петто место. Македонија избори олимписки квалификации. Среќата ги прати храбрите, бевме срекни во текот на целиот овој надпревар. Бевме и храбри, голем триумф на нашата репрезентација. 28-27, сосема за... Европско првенство за нашата ракометна репрезентација. Почитувани гледачи, тука се одјавуваме со овој пренос. Останете вие и натаму со сигналот од Белградска арена, јас одам да снимиме изјави во миг зоната, во секој случај ќе бидеме и натаму со случувањата, следуваат и полуфиналните дуели Шпанија-Данска и секако на финале, пред финале Србија и Хрватска. Пријатно за сега од Белградска арена. Пријатно.